И добродојдовте, луѓе, во новото видео Донет овде. Денеска го започнуваме новиот серијал, а тоа е Майнкрафт. Значи, денеска играме Майнкрафт и се надевам дека ќе ви се допадне овој серијал. Значи, се што сакам да кажам е, јас сум почетник, ова е мојата куќичка за почетник. Тука ми фали нешто, окей? Значи, ова видео е само да ви се представам кој сум јас и дека у последно време почнав да играм оваа игра и некои работи не знам да ги правам, некои знам да ги правам. Нина ми помага поради тоа што она игра. И така, значи да се вратиме назад. Дали сакате вие да направам јас куќичка од нула или да го продолжиме ова? Овде, како што можете да видите, веќе имам почнато бавча. Ова ми е као двор кој што треба да се средува. Ова ми е вака, не знам, јас, као некоја тераса. После овдека морав да ставам светло, поради тоа што има зомбиња, обично ми влагаат во куќа и така. Еве што работи имаме овдека, најдов за зомбиња, значи такви работи, кај што тоа складиште кај што се сите тие зомбиња. И овдека, еве што имаме, овдека го имаме ова, овдека го имаме ова, за фармата некои работи пробуваме да собереме. Океј. Овдека ми е мојата спална соба, е многу уникатна, ја обично сакам навечер кога ќе си легнам да се одморам, не ќе имам телевизор и такви работи опрема во моја спална соба и имам преубав поглед. Да се вратиме назад. Да затвориме врата. Пошто имам грејање, зима, знаеш, ладно е. Овдека ми е спратот кој што можете да ми дадете идеја, доколку го продолжиме ова, доколку вие сакате, можете да ми дадете идеја дали да го средуваме спратот. Нормално. Тоа што можеме да видиме сите ние, веќе се стемнува и малку е страшно. Што треба да направиме? Јас многу обожавам кога играм Майнкрафт, значи многу обожавам да влагам у оние пештери ептен длабоко и да соберам злато и такви работи, некои предизвици, пример, некад ќе ми се погоди, не можам да влезам у дупка, па копам, па се медам, се заебавам, па ќе ме нападнат зомбиња. Буквално, првиот пат кога почнав да играм оваа игра, влагав во пештери без опрема, значи без ова влагав, без ништо. И тоа е тоа, буквално сум умирал, па сум се враќал да ги соберам сите овие работи, така. Океј, овдека бавчево мораме да собереме некои ситни работи, што се деси? А, не знам зашто ова се дешава. Види што правам со копач. Има некои багови. Океј, значи, ќе те вратам назад, ќе те вратам назад. Бавчево мислам да средиме и во ова видео да ја започнеме фармата. Фарма ќе правам, а немам животни. Океј. Чекај, прво да најдам место. Куќава вака ми се свиѓа. И дали мислите вие јас фармата да ја направам некаде? И ова сега го забележав. Овде. Значи, буквално една куќичка со фарма овде, да поврземе пат од овие блокови со ова некако да направиме. Ми се свиѓа? Да. Океј. Ќе го направиме тоа. Сега не знам, пошто снимам прв пат, ова ми е прво видео. ФПС-от ми е многу мало, али се надевам дека нема да кочи. Во врска со микрофонот, се слушаат и други работи во позадина во соба или некој надвор со овако збори, тоа е поради тоа што нема микрофон и ова ми е склопено се фейскам со микрофон, буквално го користам микрофонот од телефонот. Се вратиме назад. Друго што сакам да ви кажам е, ако сакате да снимам Майнкрафт и да градиме работи, ве молам, оставете лајк и да го поддржуваме овој серијал, пошто стварно искрено од игри многу снимаат Майнкрафт. Ја ништо не можам да зборам против Майнкрафт, интересна игричка да си го одмориш мозокот, да направиш некоја креативност и све тоа. Ајде да се вратиме на фармата. Значи, прво мислам да изградиме фармата. И секогаш кога градам фарма, си правам платформа долу, не ќе ми биде треба. Ама мислам дека сега моментално пореално би изгледало да не ставаме подоле даски и такви работи, туку само да ставиме трева, пошто нели кога правиш фарма треба да пасив и треба да има, да изгледа као фарма, не као соба, као мојата куќичка да изгледа. Океј, значи фармата ќе ја правиме ние вака. Немој да ме заебаваш. Заборавив дека е ноќ, луѓе, утре ќе ја правиме. Сега ќе легнеме и ќе ја правиме. Ќе ја започнеме фармата и ако сакате да го продолжиме ова, ќе го продолжиме. Ако сакате ново почнување, ново градење, се по ваша желба. Нормално, ако сакате да правам вакви серијали. Ќе има и други игри, значи ќе има и други игри. И така. Сеа вака, се раздени, чекај да видиме денов како е прекрасен ден. Погледнете го дрво. Овие 2030 дрво, значи унапредното. Во воздух. Прекрасен ден и имаме посетител. Повелете, како можам да ве услугам, да ве услугам, да ве услугам. Се напади. Мрш, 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 бегај, бегај, не те сакам. Ја ги јадам овие меса, мене ми се вкусни. Мене ми се вкусни, буквално, пошто многу ме нервира зомбито, што од што го мразам, дури го јадам. Го убивам и го јадам. Не ми е гајле. Поради тоа што сум, не знам дали имате приметено, почетниците кога играат игри, се поспремни од некој што игра 10 години. Пример, замисли некој игра 10 години, само као: „Еј, брат, не иди таму, ќе умреш, јас сум бил, многу е тешко да го убиеш“, ти као: „Што бе, што ќе умрам, бе, само идеш, онака, бам, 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 правиш партери“, само ти се чуди: „Еј, брат, као, бе.“ Значи, има такви моменти, некој што знае дека е тешко, а ти немаш појма и така ќе имаш среќа, ќе го поминеш тоа, било што и да е, било каква игра да играте. Кога сме кај игрите, од игри играм LOL моментално, Metin 2 и Minecraft, исто така имам Steam, предложете игра на Steam која што сакате да ја симнам, нормално да е free, поради тоа што уште не сум средил со што направив, не требаше ова да го правам. Уствари, добро, добро сум направил, окей е све. Окей е све. Вака. Ме мрзи сега да идам да се враќам. Ми требаат овие, а и ги имав. Значи вака. Да израмниме со тој ступ. Само да видиме дали ќе биде голема доволно. Па би требало да. И да не е голема, можеме у следната епизода да направиме тунелче со две вратички и ова да го повториме истото и би било супер. Кога градам некои работи, ги градам од око. Значи, не ќе да бидам као од оние ликови кои што гледаат на YouTube. Ова ќе биде седум коцки во ширина со четири, па високо три, тој крај четири. Не. Градете по ваше, за да биде тоа уникатно. И така. Значи, не знам колку меморија имам на телефонот и многу работи треба да направам, еве, додека градам, ќе ви кажам во врска со тие работи. Не знам до кај сме, добро. Никад немаше да ми текне мене дека можам да снимам преку мојот телефон со таа камера и главно и да биде фейскам и микрофон. Друго нешто што сакав да кажам е, заборив. Ете. Заборив, како и да е, ќе ми текне. Да, не знам колку меморија имам, ова ми е буквално од прва и не знам што ќе се деси со видео. Стварно може секој момент да ми се прекине телефонот, треба да видам на Вегас како се прави фейскам, преска гледав. И така, чекај, Нина ме вика. А? Да, бе, да. Све се снима. Океј, овдека ќе ни биде. Кај ми е куќата? Ќутневме за малку. Овдека ќе биде влезот. Да. Овдека ќе биде влезот. Знаете зашто? Тука вака патче, поинтересно е да биде малку извртено, да не е рамно. Е, сега. На фармава не знам кровот како да го направам, пошто ќе изгледа исто како куќата. Ама сега, знаете што ќе направиме? Вака. Еве, веќе имаме првото животно. Здраво, како си? Дали си добро? Правиме прасиња, прасиња, прасиња. Сега ќе се роди уште едно. Не. Еве да те почестам, да те платам. Упс, се извинувам. Океј, ајде ќе го привршаваме ова видео. Значи, ако сакате ова да го продолжиме и да градиме и да, значи, еве, пример, вие сте кажале, сакаме да го продолжиш серијалот, снимај Майнкрафт, добро ти оди, еве ви лајк, значи, обавезно ставете лајк, барем нека има 20 лајкови, 30 серијалов. За гледаност мање више ќе биде све вака. Доколку го продолжиме серијалов, во следната епизода ќе ја довршиме оваа фарма и ќе направиме, значи, ќе идеме на работа, имаме работа. Во следната епизода имаме работа, тоа ќе биде подземно да најдеме злато и да го опремиме алатот, поради тоа што треба да направиме уште една ваква куќичка или складиште, ќе видиме, ќе смислиме нешто креативно. така да и дворот ќе се среди. Или ќе го замениме дворот, фармата и ќе бараме злато и дијаманти. Така да, ако ви се допадна ова видео, оставете лајк, оставете сабскрајб на овој канал, јас сум Дончо, Али Ченелов ми е Донето. Така да се надевам дека ви се допадна овој серијал. И така, јас сум почетник. Поздрав и се гледам следното видео, пишете коментар, мислење. И тоа е тоа. Чао.